Продолжаваат веќе за четврти пореден път работните срещи от страна на България, в която вече се договориха начините, по които да протекат градежните работи за изграждането на този толкова важен за двете общини граничен премин. От наша страна се спираме на изграждане на пункт, който да бъде за леки лекотоварни автомобили, а най-важното, че този проект беше включен като стратегически в програмата България – Северна Македония, което означава, че 30% от бюджета на програмата ще бъде именно за изграждането на този проект. Надявам се в следващата година, когато ще бъдат вече одобрени, след одобрението на Комитета по наблюдение на самата програма, и да бъде разписан в самите мерки и да бъде завършен в следващите 2 до 3 максимум години. Околу врските би сака да поразговараме во моментот кога ќе имаме нова, после средба, комисијата што е одржана во соседна Република Бугарија, имаме динамика утврдена во која ќе имаме заеднички состанок на комисијата помеѓу двете општини и зависно од утврдената динамика и програмата со која треба да бидат обезбедени средствата, ќе се утврдат и обврските кои треба да ги исполниме ние како општина. Тоа посебно за овој град од малешевијата од Бераво, значи, ептен многу значи да биде отворен преминот на што е, што го очекуваме многу долги години. Надаме се дека нема да бидеме, така речено по наше, излажани за 2-3 години. Не се многу години, може да биде и треба да биде. Па јас истото го мислам како мислам мојот сограѓанин. И редно е веќе после 30 години, да не речем, ама тука некаде треба стварно Берово да не е слепо црево, да има некој излез на другиот крај на светот, да речем. Ето е.